Zdravo, ja sam Slobodan Aleksov, privatan profesor po matematika. U ova video lekcija kjer robotim je matematika za 7. delini po programu na Cambridge, robotna tetratka, tema 7, vežba 11, grafikna funkcija. Znači, ovdje kad se misli da funkcijata je linearna i nezinjel grafik je prava. Znači, ako imate dadena funkcija, vi je davate, znači, proizvoljne vrednosti za x, možete samo dve vrednosti, a možete za poprecizno da nacrtate i tri vrednosti i namjesto x go zamenujete vo funkcijata koja što je dadena, go presmetujete y. Postavkata je ta, znači, da najdete vrednost na y, ako x vi je, pretpostavka x je 0, 2 po 0 je 0, minus 3, minus 3. Znači, y će bi bio minus 3. Koje će zamijenite za x jedinica, 2 po 1 je 2, minus 3 je minus 1. I, posle x je dvojka, 2 po 2 je 4, minus 3 je 1. Po toj gdje barate točkite, gdje crtate točkite, 0 i minus 3 u koordinatnom sistem, to je ova točka, x 1, a y minus 1, to je ova točka, i x 2 i y 1, 2 i 1 je ova točka, povrzuvate točkite i go dobivate grafikot. Znači, prvo pravite tabela, a potom go crtate grafikot. Kje odime na zadačite? Dopunite tabelata na vrednosti za y jednako na x plus 3. Znači, funkcijata je x plus 3. I sega imate za x 0, y ki bide koliko? X plus 3, namjesto x stavate 0, 0 plus 3, 3. Znači, ovdje ki imate trojka. Za x jedinica treba da popunite, x je jednako na 1, y jednako na x plus 3, 1 plus 3 vi dava 4. Znači, koga x je jedinica, y je 4, i koga x je dvojka, y će vi bide 5, koji će zamijenite vo funkcijata, i kje imate točkite 0 i 3, to je ova, 1 i 4 točkate je 1 po x i 4 po y, to je ova točka, i 2 po x i 5 y. Znači, po x imate dvojka, a po y 5, znači točkata su koordinati 2, 5, to je ova točka. I povrzuvate točkite i go dobivate grafikot na funkcijata y ravno na x plus 3. Tuga ga kažem jedna rabota, znači ova ovdje kad se vika slobodan člen i tu kažuva kada grafikot ja seče y oskata. Kao što gledate ovdje kada je plus 3, znači grafikot ja seče u točkata 3. Ako ovdje je više minus 2, grafikot ja sečeš y oskata u točkata minus 2. I vtora rabota, ako ovdje koeficijent od pred x je pozitiven, funkcijata je rastečka, znači od levo kon desno kje raste, a ako je negativen, togaž funkcijata je opajačka. Znači, toliko za ova prvata A. Vtora zadača, znači, dopunite tabelata na vrednosti, y ravno na x minus 1. Y ravno na x minus 1, koga x je 0, zamenujete 0 minus 1 je minus 1, znači imate minus 1. Koga x je dvojka, 2 minus 1 je 1, znači dobivate y jedinice, i koga x je četvorka, 4 minus 1 je 3, znači dobivate y 3. 0 i minus 1, to je ovaja točka, 2 i 1, to je ova točka, i 4 i 3, to je ova točka, u koordinatni od sistem, znači. I sada ga povrzuvate i pišuvate pravata y jednako na x minus 1. Ovo je grafikot na ova linearna funkcija. Treta zadača. Dopunite tabelata na vrednosti za funkcijata y ravno na 2 minus x. Za x jednako na minus 2, y će biti 2 minus x. Znači 2 minus, u zagrada minus 2. Ovo je minus, ovo je minus od formulata za funkcijata, a x sada zamenujete minus 2 i mora da bide u zagradi. Sada ovo je minus i ovo je minus, će dade plus. I imate 2 plus 2 jednako na 4. Znači, koga x jednako na minus 2, y je 4. Koga x je dvojka, 2 minus x, 2 minus 2 je 0. Znači, koga x je dvojka, y je 0. I koga x je četvorka, koga je zamijenite, dobivate y je minus dvojka. Znači, prvo je popunovate tabelata. Ovdje ka, znači, i u rabotnoj tetratki, u učebniku, pribara 3 točki, no dovoljno se točno i samo dve točke. Ne bi trebalo potrebni se, ne treba 3 točke za da nacrtate prava. Dovoljno se dve točke, međutim, za poprecizno nacrtate i za posigurno, da dobro je su 3 točke treba voditi. I sega imate minus 2 i 4. Minus 2 i 4, to je ova točka.
2 и 0, то е оваа точка. И 4 и минус 2. 4 и минус 2 е оваа точка. 2 и 0 е оваа точка овдека. И 4 и минус 2 овдека. Ја цртате правата, односно графикот, запишувате функцијата y еднакво на 2 минус x. И се одреди и координатите на точката во графикот ја сече y-оската. Y-оската ја сече во оваа точка. Тие координати се 0 по x и по y 2, 0 и 2. И како што ви кажам, слободниот член сега овдека е проставен, значи оваа двојка, и таа кажува дека во двојката ја сече, правата ја сече y-оската. Четврта задача, дополни ја табелата за оваа функција 2x минус 3. Значи, за x еднакво на 0, ако замените овдека x 0, 2 по 0 е 0, минус 3, минус 3. Кога x е 0, y е минус 3. Кога x е 3, y еднакво 2x минус 3, заменувате на место x, ставате 3 и пресметувате 2 по 3 е 6, минус 3 е 3. Значи, кога x е 3 и y е 3, и кога x е 4, y еднакво на 2x минус 3, 2 по 4 е минус 3, 2 по 4 е 8, минус 3 е 5. Значи, кога x е 4, y е 5. Сега, во Декартовиот координатен систем, ги наоѓаме точките 0 и минус 3. 0 и минус 3, 0 по x, минус 3 надолу. Значи, оваа точка е 0 и минус 3. 3 и 3. 3 пати по 3 единици по x е 3 по y, тоа е оваа точка. И другата е 4 и 5. 4 по x, 5 по y, тоа е оваа точка овдека, 4 и 5. Ги поврзувате и го добивате графикот, запишувате y еднакво на 2x минус 3, дека ова права е график на таа функција. И под v, отреди ги координатите на точката во која графикот ја сече x-оската. X-оската ја сече точно помеѓу 1 и 2 на средина, значи b е еднакво на 1,5 за x и y-координатата е 0, значи 1,5 и 0. Во таа точка графикот на функцијата ја сече x-оската. Пета задача, значи функцијата е y еднакво на x плюс 1 врз 3. Кога x е минус 1, значи треба да дополните табелата овие две вредности. Кога x е еднакво на минус 1, y равно, наместо x ставате минус 1, минус 1 плюс 1 врз 3. Минус 1 плюс 1 ви е 0, 0 поделено со 3 е 0. За x е еднакво на двојка, имате y равно, наместо x ставате двојка, 2 плюс 1 е 3, 3 врз 3 ќе добиете, тоа е единица. Значи, кога x е двојка, y е единица, и за x е еднакво на 5, имате y равно x плюс 1 врз 3, односно 5 плюс 1 е 6, врз 3, тоа ви е двојка. Значи, x ставате 5, збирот горе е 6, делено со 3 е 2. Значи, кога x е 5, y е 2. Е, пополнивте табелата, сега во Декартов координатен систем, ги барате точките, ги обележувате точките. За минус 1 и 0, тоа е оваа точка тука, 2 и 1, значи 2 по x, 1 по y, тоа е оваа точка овдека, 2 и 1, и точката 5 и 2, 5 имате по x, 2 по y, значи поврзувате вака, значи и добивате точка 5 и 2. Ги поврзувате тие точки и ја цртате правата, односно графикот на оваа функција, и запишувате y равно на x плюс 1 врз 3. Шеста задача, дополни табелата на вредности за функцијата y равно на 5 минус 2x. Y еднакво на 5 минус 2x. Значи, за x е 0, y ќе биде 5 минус 2 пати по 0, односно 5 минус 0, а тоа е 5. Значи, кога x е 0, y е 5. За x е 2, y равно на 5 минус 2 по x, а x е 2. Значи, заменувате на x 2, 5 минус 2 по 2 е 4, 5 минус 4 е 1. Значи, кога x е 2, y е 1, и кога x е 4, пресметувате, значи заменувате на место x, ставате 4, имате 5 минус 2 по 4, односно 5 минус 2 по 4 ви е 8, 5 минус 8 ви е минус 3. Значи, кога x е 4, y е минус 3. Сега веќе ја пополнивте табелата, ги наоѓате точките 0 и 5, тоа е оваа точка овдека, 2 и 1, тоа е оваа точка тука, и 4 и минус 3. Значи 4 и минус 3 долу, тоа е оваа точка. Ги поврзувате точките, тоа е графикот на функцијата y равно на 5 минус 2x, и под v ви се бара одреди ги координатите на точката во која графикот ја сече x-оската. X-оската ја сече овдека во средина помеѓу 2 и 3, односно со координати 2,5 за x и y 0. Значи точката А 2,5 и 0.
Ако овдека ви се дадени, значи вредности, ако не ви се дадени, ја ви се бара да нацртате график, сами ќе си ги зададете вредностите за x, без разлика кои ќе одберете по ваша желба и ќе ги пресметате вредностите за y, ќе ги најдете точките и потоа ќе ја нацртате графикот. Седма задача, пополнија табелата на вредности од дадениот график. Значи сега овдека вас ви е даден графикот и сега треба да ги пополните овдека вредностите. За x двојка повлекувате вака и гледате дека добивате оваа точка тука, а y координатата на таа точка е минус 3. Потоа за x 3 повлекувате вака надолу и значи до правата и гледате дека y читате на y оската дека е минус 2. Значи кога x е 3, y е минус 2. Кога x е 4, повлекувате према правата до тука и вамо на y оската читате дека е минус 1. Значи кога x е 4, y е минус 1. Кога x е 5, y е еднакво на 0. Таа точка лежи на самата права. И сега, што можете да одредите под B, значи тоа го пополнивме под A. Под B одреди го правилото кој ги поврзува координатите x и y. Значи, вака сега. Гледате, од минус 3 до минус 2 се додава плюс 1. Од минус 2 до минус 1 се додава плюс 1. Од минус 1 0 се додава плюс 1. Значи, y ќе ви биде. Ојде ќе се додава плюс 1, значи, тоа 1 по x се става тук. Ако овдека растеше за 2, тука ќе беше 2x. Ако опагаш, ако беше минус 2 или минус 3, тогаш ќе биде минус 2 пред x. Значи, веќе го отредивте коефициентот 1x. И сега, треба да додадете плюс уште нешто, слободниот член, треба да го одредите. Взимате една точка, например, точката 2 и минус 3. За точката 2 и минус 3, x ви е двојка, а y ви е минус 3. И наместо y ќе ставите минус 3 е еднакво на 1 помножено со, наместо x двојка ставате, значи ги имате минус 3 по, минус 3 е еднакво на 1 по 2 плюс нешто. Односно, минус 3 е еднакво на 1 по 2 ви е 2, е сега 2 плюс колку ќе ви даде минус 3? Плюс минус 5. Значи 2 плюс минус 5, односно 2 минус 5 ќе ви даде минус 3. Значи слободниот член овде е минус 5. Така да правилото ќе биде y равно на x плюс по минус ви дава минус x минус 5. Не се пишува 1x, а овој плюс по овој минус ќе даде минус. Значи правилото е y равно на x минус 5. Односно графикот на оваа функција е y еднакво на функцијата е y еднакво на x минус 5 и незиниот график е оваа права овдека. Осма задача, дадени се овие точки со своите координати. Значи, која од овие точки лежи на правата y еднакво на 12 минус 3x? Значи, y еднакво на 12 минус 3x за точката 2 и 4, за да провериме, x од ви е двојка, првата координата, y од ви е четворка, втората координата. Заменувате во функцијата, наместо y запишувате 4, наместо x запишувате 2, ќе имате 4 еднакво на 12 минус 3 по 2. X од ви е двојче, y ви е 4. Односно, 4 е еднакво на 12 минус 3 по 2 ви е 6. 12 минус 6 е 6. Значи, 4 не е еднакво на 6. Што значи дека точката 2, 4, со координати 2 и 4, не лежи на правата. За втората точка, значи, за секоја точка треба истата постапка да спроведете и ако добиете точно бројно равенство, лежи на правата. Ако не добиете точно бројно равенство, тогаш не лежи на правата. Еве сега за втората точка да провериме, 3 и 3. X ви е тројка, y ви е тројка. Наместо y ставате 3, наместо x ставате 3. И ќе имате 3 еднакво на 12 минус 3 по 3. Односно, 3 еднакво на 12 минус 3 по 3 ви е 9. 12 минус 9 е 3. 3 еднакво на 3. Значи добивте точно бројно равенство, што значи дека точката 3 со координати 3 и 3 лежи на правата y еднакво на 12 минус 3x. Слично и за останатите 3 точки, за 5 и минус 3, добивате точно бројно равенство, минус 3 еднакво на минус 3, значи таа точка лежи на правата y еднакво на 12 минус 3x. За точката 1, 8, добивате неточно бројно равенство, што значи таа точка не лежи на правата, и за точката минус 1 и 15, добивате точно бројно равенство, значи точката минус 1 и 15, исто така лежи на правата y еднакво на 12 минус 3x.
Толку во оваа видео лекција, се надевам дека ќе се допадне, кликнете лайк и субскрајб на мојот канал. Благодарам.